udobno, jeftino, lesno i čisto. Najpraktično rešenje za prijatna atmosfera vo vašiot dom. Камини на пелети и котли за парно. Произведува Милкус Охрид. Преглед на содржините во дневникот. Охриѓанец злоставувал малолетник откако го намамил преку Facebook дека ќе му даде iPhone. Спасот од интернет предаторите е во едукација и на родителите и на децата. Прегледите од мој термин одлично функционираат во Охрид. Дури 90% од пациентите го почитувале закажаниот термин. Снегот и студот беричет за земјоделските култури. Ниските температури нема да го задоцнат расадувањето, велат земјоделците. Светот жали за жртвите од масакрот во Шарли Ебдо. Нови напади во Париз. Со најавените содржини започнуваме по временската прогноза. Останете со нас. Данкат ви донесува Метео на ТВМ. Во Охрид денес претежно сончево време со максимална дневна температура од 1 степен Целзиусов. Воздушниот притисок изнесуваше 1036 хектопаскали, а дуваше и слаб западен ветар. Во петок во Франција, Велика Британија, Бенелукс, Германија, Чешка, Данска и делови од Полска и Словачка. Времето ќе биде облачно со врнежи од дожд. Врнежи од снег пак се очекуваат во Скандинавија, североисточна и источна Европа. На Пиренејскиот, Апенинскиот и Балканскиот полуостров времето само претежно сончево со локална облачност. Најстуден европски главен град ќе биде Москва со температура од минус 4 степени, а најтопли ќе бидат Рим и Лондон со температура до 15 степени Целзиусови. На Балканот утре времето ќе биде претежно сончево со локална облачност. Дневните температури ќе се движат од 3 до 9 степени Целзиусови. Во Македонија во петок по студеното утро во текот на денот времето ќе биде претежно сончево со локална облачност и потопла. Утринските температури од минус 11 до минус 2 степени, а максималните дневни температури ќе достигнат до минус 1, односно до 7 степени Целзиусови. Во Скопје утре ќе имаме студено утро, додека во текот на денот времето ќе биде претежно сончево и потопло. Утринската температура од минус 7 степени, а максималната дневна ќе достигне до 3 степен Целзиусов. Во Охрид во петок по студеното утро времето во текот на денот ќе биде претежно сончево и потопло. Утринската температура од минус 7 степени, а максималната дневна ќе достигне до 3 степен Целзиусов. Во деновите кои доаѓаат се очекува благ пораст на температурите. Дневните ќе се движат од 2 до 9 степени над нула, додека утринските од минус 7 до минус 2 степени. Исто така можни се и нови врнежи од снег во понеделник. Гледавте Метео во соработка со Екошпар. Дали си размислувал за бесконечните можности на туризмот? Понуди им ја на туристите традиционалната храна од твојот крај. Ти ќе заработиш, а туристите ќе имаат вкусно и незаборавно искуство. Обиди се. Алтернативен туризам. За тебе, за сите. Стоп Шоп и оваа недела ги препознава вашите желби. Солета, чадено пилешко филе, 224 денари. Свинска печеница, 365 денари. Солета, свински врат, 319 денари. Чајна, 397 денари. Солета, кулен, 411 денари. Супер цени на сите сокови од Viva. Стоп Шоп.
Letra Design. Provereno je. Добро вечер. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Приведен 24-годишен охријанец за сексуална злоупотреба на малолетник. Преку Фейсбук намамил и сексуално злоупотребил 13-годишно дете. Ова е прв случај полицијата да открие сексуална злоупотреба, случајна преку социјална мрежа на интернет, а сторителот немал предходно криминално досие. Приведен 24-годишен охриѓанец за сексуална злоупотреба на малолетник во почетокот на ноември минатата година, пријавениот креирал лажен Facebook профил и воспоставил контакт со 13-годишен ученик од Охрид. Во меѓусебната комуникација на оштетениот му кажал дека има 24 години дека ќе му даде мобилен телефон iPhone доколку дојде во неговиот дом лично да се запознаат. Притоа си разменили телефонски броеви. Средбата се остварила во дворот на куќата, на семејната куќа од сега приведениот, откако тој предходно во телефонски разговор му ја кажал адресата и местото на живеење. Од дворот се упатиле на третиот спрат од куќата, каде всушност и се случило половото дејствие. Најнапред, сега пријавениот со убави зборови, а потоа и со закани, се обидел и успел да го присили малолетникот на половото дејствие. Во понатамошниот тек од нивните контакти, вакви средби се случувале се до 25 декември минатата година, кога настанот е пријавен од мајката на малолетникот. По пријава од мајката на малолетникот, а во консултација со Основното јавно обвинителство и Центарот за социјални работи, СВР Охрид изврши разговор со оштетениот малолетник и неговите законски застапници. По сите контакти, пријавеното лице е лишено од слобода. Од СВР Охрид информира дека ваквите случаи се следат и се добро кадровски обучени, а соработуваат и со други институции. Заеднички го градиме тој фронт во делот на борба против ваквите кривични дела, кои што се поврзани со полов напад врз малолетници. Ова е за сега прв случај и според нашите сознанија и работа поврзани со овој случај, ние немаме информации дека случаен е уште еден ваков или повеќе други вакви контакти во комуникацијата на приведениот со други малолетни лица. СВР Охрид за сторителот на делото поднесе кривична пријава, а судот му одреди мерка притвор во трајање од 30 дена. Сајбер насилници ги демнат децата на интернет и на социјалните мрежи. Децата се во опасност доколку не знаат да се заштитат. Психолозите и организациите за заштита на децата апелираат родителите да воспостават близок однос со децата, да следат како децата го користат времето на интернет мрежите. Сите заеднички ја потенцираат необходноста од едукација и на родителите и на децата за заштита од злоупотребите на социјалните мрежи. Користењето на Facebook и социјалните мрежи ги става во опасност децата од сексуални злоупотреби. Од првата детска амбасада Мегешин нагласуваа дека децата ги демнат опасности од сајбер насилниците и порачуваат на добра информираност и на родителите и на децата за правилно користење на интернетот. Јана Зенговска од Мегеши посочува дека кампањите кои се водат за правилно користење на компјутерската технологија даваат резултати. Можеби да се должи на сензибилизирање на јавноста, меѓутоа сметам дека кога станува за сексуална злоупотреба или сомне за сексуално вознемирување, се уште и родителите и децата сметаат дека тоа нешто не може да се случи на нивните деца. Дека тоа се случува некаде далеко. Тоа се случува најчесто во градските средини, во урбаните средини и може да се случи на секого. Не бира возрастна граница, не бира ни социјална структура која што се случува. Може би родителите се повеќе се свесни,
децата се свесни, ние тие информации го добиваме директно од работата со децата на нашите работилници за права на децата првата недела од октомври, деца на возраст од трето одделение што се, значи 8-9 години, и информирани се како да се заштитат. Но потребна е постојана едукација. Од Фондацијата за интернет општество Метаморфозис нагласуваа дека децата ги демнат опасности кои може негативно да се одразат на нивната приватност, па дури безбедност. Децата често користат лажни податоци и прикажуваат по голема возраст од дозволената за да креираат Facebook профил, вели Тамара Ресарвска. Заштитата ја гледа во едукација на родителите и како тие да постапат за нивните деца да ги користат компјутерите. Кој што треба да ги посочат и да ги едуцираат начините на кои што тие може да ја заштитат својата приватност и безбедност. Тука би го посочила вебсајтот безбедно на internet.org.mk, каде што има низа корисни прирачници и материјали кои што се однесуваат конкретно на заштита на приватност и безбедност на децата на интернет. Калина Ивановска, доктор по психолошки науки, исто така ја нагласува потребата од предпазливост при вклучување на децата во виртуелниот свет на компјутерската технологија. Не треба да се прекине контактот со дигиталната технологија, нити насилно да се забранува од родителите, укажува доктор Ивановска. Она што е најважно е да се воспостави една добра комуникација помеѓу родителот и детето. Значи, знаеме дека родителите денес се во постојана трка за пари, што повеќе, да му обезбедат на детето финансиски средства, значи за школување, за облекување и слично, но она што е најважно треба да се воспостави таа близина помеѓу социоемотивна близина помеѓу родителот и детето, со што ќе се обезбеди една основа за доверба взаемно, што детето нема да ги сокрие работите кои што се случуваат и ги воочува во текот на своето действување, туку ќе биде во постојана доверба со родителот и ќе му кажува се зашто родителот би бил свесен. Експертите препорачуваат покрај родителите во укажувањето на сите опасности и за правилно користење на интернетот и социјалните мрежи да се вклучат и наставниците во училиштата и медиумите. Проектот «Мој термин» во Охрид функционира добро. Дури 90% од пациентите го почитувале закажаниот термин и задоволни биле од истиот, бидејќи не чекале многу како во минатото, вели доктор Лилјана Ангелеска од Обшта болница Охрид. Мал број пациенти не се јавуваат на закажаниот преглед од мој термин во Охридската болница. Како што информира оттаму, секој ден со оваа владина мерка се извршуваат по 24 прегледи на сите оделенија од Обшта болница Охрид. Доктор Лилјана Ангелеска нагласува дека досега проектот одлично функционира. Малку било од стапките кај пациентите да не дојдат на закажаниот преглед, особено на интерно оделение, и смета дека и кај пациентите дава позитивни ефекти. Пациентите закажани на термин, 90% начитат на закажаниот термин. Евентуално може да подзакаснат малце, меѓутоа функционира добро мој термин. Пациентите си идат на закажаниот термин. Некои од пациентите се дури позадоволни со мој термин, заради тоа што не чекале многу. Меѓутоа, нашето искуство кажува дека и со мој термин и без мој термин исто ние си работиме. Доктор Ангелеска тврди дека пациентите најчесто навреме влегувале на закажаниот термин, но постоеле одредени пропусти кои на лице место и без проблем ги решавале. Немат многу чекање, евентуално ако закаснат пациентов на мој термин и ако не дојдат наредниот пациент, го примаме предходниот, значи имат отстапки, не е стрикно да... Или, например, ќе го промениме место. Ако дошло тој во 9.30, а треба да дојде во 9.45, ако не е дојден пациентот, предходниот го земаме, па после другиот. Меѓу себе, фактички му ги менваме ние времево на чекање. Со измените и дополнувањата на Законот за здравствена заштита, кој пред нова година во прво читање беше прифатен од Собраниската комисија за здравство, се предвидува јавните здравствени установи да можат да наплатат 50% од трошоците за здравствената услуга од оние пациенти, што два пати во месецот или 4 пати во годината не дошли на закажан преглед или операција, а воопшто или навреме не ги откажале термините. Доктор Ангелеска вели дека со новите измени ќе се воспостави поголем ред, бидејќи санкциите повеќе ќе ги дисциплинираат пациентите и 100% од нив ќе доаѓаат на закажаниот преглед од мој термин. Снегот и ниските температури позитивно ќе влијаат на земјоделските култури во нашиот регион.
Земјоделците велат дека освен влагата која е потребна за растенијата, позитивна страна на моменталните временски услови е и тоа што истите ќе значат помал број на штеточини и болести во текот на потоплите месеци. Според агрономите пак, поради мразот и снегот, можно е да има мало задоцнување со расадувањето, но единствено поради неможноста за обработка на почвата. Снегот значи берикет за земјоделските насади, вака вели производителот на органска и здрава храна Ванчо Стојановски. Според него, ниските температури нема да ги намалат приносите од насадените култури, ниту пак оние кои допрва ќе се садат, или пак тоа намалување ќе биде во незначително мали количини. Единствено штета, според Стојановски, претрпеле земјоделците кои произведуваат подпластеници, а кои не успеале да ја издржат тежината на снегот и се срушиле. Регионов наш сепак е навикнат со зима. Добре дојдени се и овие ниски температури поради тоа што бидејќи сепак одредени болести сигурно ќе ги најаме и штеточини во таа мера како минатото лето бидејќи за жал тогаш навистина скоро да немавме зима. Значи имаме и позитивни и негативни работи во сето тоа што се случува, али во секој случај ни треба зима и тоа со снег и овој снег е берикет, камо да уште еднаш два пати вака заврне бидејќи планините, ако не држат некаде до мај, снег тогаш и речните токови ќе ни се со доста низок капацитет и сето тоа се одразува на земјоделите и воопшто влагата во почвата нема да биде во одредена мера која што е потребна воопшто за земјоделието, посебно за житариците. Според Стојановски, во Охридскиот регион ниските температури, снегот и мразот нема да повлијаат ниту на евентуалното задоцнување со расадувањето на земјоделските култури. Охридскиот регион почнува со спремање на расади за пластеничкото производство, каде сепак е заштитен простор, некаде семето за патлиџан и за пипер се фрла почетокот на февруари. Не е препорашливо порано, некои ете земјоделци порано тоа го практикува, сепак јас имам одредено искуство, 15-16 години се бавам со пластеничко производство и знам што значи ако порано го фрлиме семето многу рано ќе ни дојде расадот за расадување, верувајте некои земјоделци го расадува половината маршто за Охридскиот регион, апсолутно не е препорачливо. Апсолутно не е препорачливо. Знаеме овдека ние во крајот дури и на април месец да паднат температурите под нулата, а веќе расадениот материјал тешко да со нешто ќе го заштитиме во пластеникот. Ако е расад, не е проблем, со дупли најлони, со пригревање, али расаден, материјал апсолутно не. За агрономите пак, евентуалните и кратки задоцнувања со расадувањето би се случиле само поради неможноста за обработка и подготовка на почвата, а не поради замрзнување на расадот и расадниот материјал. Околу штетите пак, тие коментираат дека не очекуваат некое позначително влијание врз родот, но велат дека зависи и во која насока ќе продолжат да се развиваат временските прилики. Сепак, и за оние земјоделци кои се занимаваат со пластеничко производство, а кои се предпазливи со ниските температури, Стојановски за заштита та препорачува употреба на агротекстил, материјал со кој се прекриваат земјоделските култури. Овој агротекстил, освен што одржува поволна температура за растението, истиот му овозможува на насадот и да дише, а притоа да се овозможи и поволно ниво на влага во почвата. Светот жали за жртвите од масакрот во редакцијата на парискиот сатиричен неделник Шарли Ебдо. Потрагата по осомничените извршители на нападите трае, а во меѓувреме нови вооружени напади врз полицајци во Париз и гранатирање на џамии. Двајцата осомничени за терористичкиот напад врз редакцијата на францускиот сатиричен неделник Шарли Ебдо биле забележани денес предпладне во северна Франција во сив автомобил Рено Клио со вооружување. Француската полиција ги објави фотографиите на двајцата браќа осомничени дека се извршители на масакрот по кој се трага, а станува збор за 32-годишниот шериф и 34-годишниот Саид Куаши. Предходно, францускиот министер за внатрешни работи Бернар Казанев изјави дека се приведени 7 лица, меѓу кои се маж и жена, кои се во непосредна врска со двајцата браќа. Нивниот наводен соучесник, 18-годишниот Амид Мурати, се предал на полицијата во северно-источна Франција. Браќата Куаши се осомничени дека усмртија 12 лица, а ранија уште 11 во нападот со автоматски пушки во редакцијата на сатиричниот неделник Чарли Ебдо пред да побегнат. Сите служби на полицијата, жандармеријата и специјалните сили се вклучени во потерата која не се памети досега во Франција.
Нови напади во Франција. Една полицајка почина откако беше застрелана утрово во предградие на Париз. Полицијата предходно соопшти дека полицајка и градски чистач се сериозно ранети денес во близина на Порт де Шатилон. Според полициски извори, еден човек облечен со заштитен елек отвори Логан со автоматска пушка. Напаѓачот е во бегство. Засега не е јасно дали има поврзано со вчерашниот напад врз магазинот Шарли Ебдо. Утрово одекнала и експлозија во ресторан близу џамија во градот Вилфранш-Сурсон на источниот дел од Франција. За сега нема информации за повредени. Во меѓувреме, 4 гранати се фрлени во дворот на џамија во Леман. Само една од гранатите експлодирала, а повредени нема. Светот жали за загубените животи во нападот врз редакцијата на Шарли Ебдо. Председателот на Франција, Франсуа Оланд, го прогласи 8 јануари за ден на жалост. Знамињата на институциите во Европската Унија се на половина копје. Нападот предизвика бран згрозување во Франција и поттикна повеќе од 100.000 лица на спонтан протест во целата земја во знак на осуда на тероризмот. Протести вчера имаше во Лозана, Швајцарија, Европскиот парламент во Брисел, Трафалгар сквер во центарот на Лондон, Нью Йорк, митинг пред француската амбасада во Мадрид. Светските лидери го осудија масакрот во Париз и нападот врз слободата на говорот. Папата Франциск одржа миса за жртвите, се молиме за загубените животи во суровиот напад, се молиме и за сторителите, Господ да ги промени нивните срца, рече папата. Насловните страни на сите дневни вестници во Европа денес посветени на новинарите од сатиричниот Шарли Ебдо. Познатиот француски доктор и член на редакцијата Патрик Пелу најави дека следното издание на ова списание ќе биде испечатено во среда. Според него тоа ќе биде конечна потврда дека глупоста нема да победи, потенцирајќи дека тимот на Шарли Ебдо наскоро ќе се состане. Карикатуристи од целиот свет во солидарност со француските колеги својата тага и гнев ја искажаа преку сатирични цртежи. Ова е се што подготви информативната редакција. Останете со ТВМ. Пријатно!